Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колачи од бисквитно тесто. Почнуваме со подготовка на бисквитното тесто. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Ги матиме со миксер и во садот го додаваме шеќерот во прав. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во садот го додаваме брашното. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тестото го нанесуваме во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган го налеваме чајот. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја додаваме во тенџерето. На ситната страна од рендето во тенџерето рендаме кора од лимон. Лимоните ги цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го додаваме во тенџерето. Во цедалка ги цедиме портокалите. Сокот го додаваме во тенџерето. Потоа го додаваме и шеќерот. Мешаме со лажица. Откако содржината ќе соврие, го тргаме тенџерето од оган. Го вадиме тестото од тавата и ја отстрануваме хартијата. Бисквитното тесто го сечеме на три еднакви дела по должина. Првата лента ја ставаме на послужавник. Со лажица врз тестото нанесуваме од филот. Врз филот нанесуваме од мармаладот од кајси. Врз мармаладот нанесуваме слатко од вишни. Врз слаткото наросуваме мелени ореви. Врз оревите пак ја ставаме втората лента бисквитно тесто. Постапката ја повторуваме и ја ставаме третата лента. Премачкуваме со фил. Во длабок сад го ставаме шеќерот во прав. Го додаваме румот и малку лимонов сок. Мешаме со лажица. Со лажица шеќерниот прелив го нанесуваме врз колачот. Сечеме парче од колачот и ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со полукругови портокал, зелени шеќерни листови и едно чоколадно топче. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!